Ај уште еднаш да ја видиме сегашноста, вака, дека збориме сегашноста. Тоа што го спомна интересно е пак Русија, Америка. Сега, не се секогаш тоа само такви очекувања дека ќе иде нешто на подобро или бираат едното лошо со друга алтернатива. Луѓето идентитетски се конфронтираат у светот на поделеност, на агресија, војна, рековме, меѓутоа, затоа, еве, у нашава средина, многу Русија бираат како поблиска, верски, словенски, значи пак игра некои приказни за култура. Сите приказни нас не делат. Не делат и приказните дека Америка или либерализмот тука као некоја пропаганда и нејзина политичка идеја да произведе други идеи кои што се против семејните вредности. Ќе промовираат хомосексуалци, транссексуалци, ќе промовираат, овие другите што се конзервативни викаат, не, ќе не заштити природниот начин Русија, словенство, значи, цело време не делат на било што, ќе не поделат за било што. Е, сега, Ама не, ама така било од секогаш. Така било од секогаш и претходно било така. Тоа е идејата да не поделат. Е, сега, долгорочно, што не спојува? Тоа, и дали луѓето сакаат да се спојат? Сега. Многу важна тема. Нашата мака, нашата солена пот. Бидејќи, ете,